Стадион. Емисија за вашата вистина. И последниот од серијата разговори во рамките на бесплатното представување на канал 77 е со нашиот гостин Петер Колев, носител на изборната, односно на листата на ГДУ, Граѓанско-демократската унија во изборната единица број 3. Добар ден во студиото на канал 77. Добар ден на вас, добар ден на вашите слушатели. ГДУ е една од поактивните партии во изминатиот период, не само во ова предизборие, и ми се чини ваш прв настап на изборите. Да, ова е нашиот прв настап на парламентарни избори, иначе досега бевме на локалните избори во Охрид, кои што беа предвремени поради смртта на претходниот градоначалник, каде што успеавме да станеме трета политичка сила во Охрид со 6% од довербата на охриѓани, кој што ни дава една така добра стартна позиција и реални очекувања за предвремените парламентарни избори. Бидејќи ова представување е во функција главно представување на вашата програма, односно поентите од програмата, да започнеме со тоа кои се трите според вас наоригинални делови од програмата со кои настапувате пред граѓаните. Не би кажал оригинални, тоа се реални и тоа е всушност потребата на нашето општество. Прво, сите сме обединети околу тоа дека македонскиот политички систем и македонската администрација со оваа бирократија и надуеност тешко може да издржи економски. Тоа е како еден камен воденичен на вратот на македонското општество и држава, и особено на приватниот сектор. И затоа ние прв приоритет сме го ставиле во нашата програма, кој што е кратка, концизна и јасна, е реформа на политичкиот систем и на администрацијата, кој што треба да доведе до оптимизирање на јавните средства, тоест буџетот на државата, за да ни останат средства кои што ги инвестираме во другите два столба на едно модерно и европско општество, а тоа е образованието и здравството. Ние нема како да изградиме нормално општество и држава кои што да бидат конкурентно способни, особено идните генерации, во оно обединето европско семејство кон кое што сме тргнале денеска, ако не направиме услови да имаме здрава нација и образована нација. На нас ни се потребни едни генерации кои што не да бидат мијачи на чинии по Германија, Франција и Италија, а да можат да се носат како инженери, лекари, научници со нивните врсници од Германија, Италија, Франција. Во спротивен случај, ако тоа не го направиме денес, ќе имаме многу сериозни проблеми после 10-15 години, кога нашите млади луѓе нема да бидат конкурентно способни на европскиот пазар на труд. Кога зборуваме за оптимизација и реформи во политичкиот систем, ние зборуваме за тоа дека Македонија нема потреба од 120 пратеници, ние мислиме дека со 90 пратеници по моделот на Словенија македонската демократија ќе функционира нормално. А од друга страна, размислуваме уште посмело во една друга етапа за 61 пратеник во собрание. А потоа размислуваме за тоа дека македонската влада може да функционира без министри, без ресор. Знаете, имаме 6 по 7 министри во една влада кои што немаат реално обврски со нивните кабинети, само тежат на буџетот. Ние кога зборуваме за оптимизација на администрација, размислуваме за тоа да започнеме од врвот на пирамидата. Знаете, ние политичарите понекоја сме доста лицемерни кон општеството. Зборуваме за реформа во администрација, визирајќи ги најобичните чиновници и чистачки, но забораваме дека премиерот има 80 советници, кои што 99% од нив се абсолютни бирократи и паразити на нашиот систем. Затоа ние зборуваме дека таа реформа треба да започне од врвот на пирамидата преку личен пример, од нас политичарите. Откако ќе ги намалиме владата и парламентот, размислуваме за тоа дека македонските совети во општините можат да функционираат упола со нивниот капацитет од сега. Ќе ви дадам пример. Ако еден гигант како Нью Йорк има 51 советник, Скопје има 45, а нашиот Штип, кој што представува едно зрно со оглед на капацитетот на Нью Йорк, има 23 советници. Сметам дека Штипскиот совет и Скопскиот со половината од советниците може да функционира нормално. И кога ќе завршиме со тоа, тогаш ќе размислуваме за намалување на бројот на агенции, на директори, на јавни предпријатија. Еден бирократски систем кој што скоро една третина од државниот буџет го исмукува за своите потреби и ресурси, а многу често не е во функција на граѓаните. Затоа ние од ГДУ веруваме како луѓе со искуство од западните држави, каде што сме работеле, сме се образовале и сме имале можност да функционираме, веруваме во мала, но ефикасна државна администрација. Ние
сме единствената политичка партија која што им докажа на граѓаните дека е возможно да се укинат и патните трошоци на партениците и да се укинат бенефициите на избраните функционери или именуваните функционери. И тоа може да го направат секој од нашите политички конкуренти, кои што најдобронамерно ги предизвикуваме, да отидат на нотар и како што направивме ние, преку изјава да се откажат од тие бенефиции. Воопшто не е толку сложно. 30 години некои ги манипулира македонските граѓани пред изборите, дека ги намалуваме тие јавни трошоци, дека ги намалуваме патните трошоци, а гледате колку е едноставно. Под полна материална и кривична одговорност, секој еден од кандидатите за партеници може да се откаже од тие бенефиции, може да се откаже од патните трошоци и тие пари ќе останат во буџетот. Македонското собрание само за 2020 година има 10 милиони евра буџет. Тие 10 милиони, половината од нив, можеме да ги искористиме 5 милиони да изградиме училиште по германски модел. Тоа е вториот приоритет на нашата програма, во кое училиште да се образуваат над 800 наши деца ученици и да ги подготвуваме по германската програма за образование со тие 5 милиони евра. Затоа ние веруваме дека треба да скратиме од политичкиот естаблишмент како ресурси, како средства и да ги насочиме кон граѓаните, т.е. кон приоритетите во обштеството, здравство и образование. Кога зборуваме за образование, ние веруваме во тоа дека согласно докажаните западни пракси, германската, скандинавските, словенската пракса, кои што се покажале со врвен светски успех како подготовка на ученици, дека се потребни помалку часови на учениците и помалку ученици во една паралелка. Тоа ќе даде можност на еден динамичен, така наречен интерактивен образовен процес, кој што прекрасно функционира, пример, во Скандинавијето, во Германија, во Словенија и дава прекрасни резултати. То ние веруваме во децентрализирано здравство, т.е. инвестиции во регионалните здравствени центри, Штип, Велес, Битола. Нашата цел е да создадеме материални услови во кои што докторите и лекарите да имаат предизвик да работат во македонското здравство. Не секогаш платите се важен сегмент. Верувајте ми, голем дел и мојот брат е лекар и работи надвор од Македонија. Неколку пати сум разговарал со него и негови колеги да се вратат во Македонија. Тие најискрено ми кажуваат дека нема да го направат не заради парите, а заради Хипократовата клетва која што имаат дадено. Тие немаат модерни инструменти, немаат модерни машини, немаат модерни лекарства. Реално нашите доктори, колку и да имаат знаење и капацитет и желба да помогнат на пациентите, кога системот и фондот за здравство се користи за материјално богатење, а не за нудење на квалитетна здравствена услуга, тогаш тешко ќе им биде на нив тоа да го направат. Како планирате тоа да го остварите, бидејќи вие сте партија која што во однос на оние големите, да ги наречам условно, сте мала партија, како ќе се однесувате во собранието? Колку можете вие вашите ставови да ги наметнете, кога за се ви треба во најмала рака мнозинство? Нема големи и мали партии, има големи и мали идеи. Во човештвото се започнало од човековата мисла и од односот на тоа како човек да го уреди својот дом, својата држава, обштеството и градот во кој што живее. Така да јас не робувам на таа флоскула дека постојат големи и мали партии. Ги предизвикувам нашиве конкуренти да ги судриме идеите. И јас сум сигурен дека ние како капацитет сме може би неколку класи над нив. За разлика од нив имаме и чист образ. До сега никогаш не сме учествувале во ништо за кое што може да носиме некаква кривична одговорност. Од друга гледна точка, сметам дека нема ништо страшно во тоа во парламентот да има поголема конкуренција. Ние овие прашања ќе ги поставиме пред наредното собрание и оние кои што ќе бидат подготвени конструктивно, бидејќи овие идеи се добри за обштеството, кои ќе бидат подготвени конструктивно да ги поддржат, ќе добијат и нашата поддршка. Ако не, нема ништо страшно во тоа да има една нова, мала опозицијска партија во парламентот, па да се конкурираме, да покажеме пред граѓаните на што сме подготвени, колку е нашиот капацитет и што можеме да сработиме за обштеството и наследните избори тогаш веќе, ќе ги судриме веќе реализираните наши ставови во политиката со нивните ветувања кои што повеќе од 30 години се вратат у круг. Со кого би влегле во коалиција, со кого не? Само и единствено со интересот на граѓаните на Република Македонија. Ако тие ни ја дадат довербата, ова што ние го зборуваме, ќе биде ставено на маса на секоја една од партиите во Македонското собрание. Која е готова
да започне реформа од себе си, да се откаже од своите привилегии и бенефиции, да ги ограничи своите пипци во власт, да ги тргне раците од корупцијата, од здравството, од образованието, ќе има нашата подршка. И за замена на тоа, нека знаат вашите слушатели, ние нема да бараме позиции и функции. Ние не влеговме во политиката да станеме министри, да имаме бодигарди и да носиме костими. Ние влеговме во политиката за да предизвикаме процес на промена во општеството, но преку личен пример, не преку политички флоскули. Нема да бараме функции, нема да бараме министри, директори, ниту што и да било. Ќе побараме овие идеи да ги имплементираат во своите политики. Бидејќи ни се троши времето, порака за крај до гласачите и кои се вашите очекувања, како ќе помине ГДО на овие избори? Ние сме реални луѓе и на свеж во животот гледаме реално. Создавање на политичка алтернатива е долгорочен процес. Оваа битка сега почнува и за да создадеме нормално општество и држава ќе потрае во годините. Но ние сме млади, имаме време, енергија и сме доста упорни, така да овој систем ќе види баа ги зор со нас. Од друга страна, сакам да им порачам на граѓаните да си го чуваат здравијето, да бидат внимателни, да најдат време и да излезат на гласање, почитувајќи ги сите мерки, предвидени од владата и од комисијата, и да тие да земат решение како ќе се развива Македонија и каква Македонија ќе оставиме на нашите деца. Судбината дава шанса еднушка на 3 или 4 години да кажеме што очекуваме и во која насока ќе оди Македонија. Сега е моментот во кој што сите ние треба да кажеме како ќе ни се развива државата и да ги подсетам дека Граѓанско-демократската унија е подреден број 7. Се надевам дека она што ние го зборуваме допрело до граѓаните, нашите предлози се реални, конкретни и јасни и се надевам дека после толку години ќе поверуваат на реалноста и вистината, на нешто кое што е прагматично и може да се случи и ќе престанат да веруваат во шарени приказни, бајки, политички флоскули и ветувања кои што за овие 30 години само ги разочараа од политиката. Благодарам, со нас денеска во студиото беше Петар Колев, носител на листата на ГДУ во изборната единица број 3. Благодарам за можност. Стадион. Емисија за вашата вистина.